Денес во просторите на Фудбалската Федерација на Македонија беше извршена ждрепката за пополнување на втората лига. Во западниот регион во конкуренција беа екипите на Беса од Добридол, Фортуна од Скопје и Велешта. Најмногу среќа во влечењето имаше екипата на Велешта од истоименото Струшко село и тие ќе бидат последниот 10-ти учесник во втората лига Запад. Во втората лига Исток ждрепката не се одржа бидејќи екипата на Питугули од Крушево се откаже од настап и се ослободи уште едно дополнително место. И токму затоа екипите на Слога од Виница и Росоман се нови второлигаши. Првенствата во сите надпреварувања беа прекинати на 12 март поради пандемијата на COVID-19, а овие екипи беа првопласирани во своите региони во моментот на прекинот. Според одлуката на Управниот одбор на Фудбалската Федерација на Македонија требаше да се играат бараш надпревари за пополнување на второлигашката конкуренција, но поради големиот број на заразени во екипите кои требаше да учествуваат, тие беа откажани. Токму поради тоа, ФФМ одлучи пополнувањето на двете втори лиги да се одреди преку излекување. Најавата од Фудбалската Федерација на Македонија е дека надпреварувањето во двете втори лиги ќе започне на 22 август.